Ке продолжиме да се шалиме, Гоце, така? И во следниот разговор велат вака, во 2016 за прв пат во Скопје беше организирана конференцијата за социјални иноватори со желба да се прикаже позитивната инспирација и трансформација која истите тие ја овозможуваат во едно општество. На 2 октомври ќе се случува второто издание на оваа конференција за социјални иноватори. Многу повеќе за она што ќе се случува токму на овој ден, за сите социјални идеи, за сите говорници кои што годинава ќе бидат дел од конференцијата, ќе зборуваме со Климентина Илиевски од асоциацијата Паблик и се разбира Кристијан Милевски, така ми рекоа, се извинувам, од Social Impact Lab. Така ќе му Точно. Добре ни дојдовте. Добре ве најдовме. Предпоставувам во подготовки за она што ќе се случува за многу скоро. Тоа е веќе наредната недела. Ајде, кој ќе почне? На дамата Криски да дадеме предност, бидејќи ти ако започнеш, ќе трае малку подолго. После ќе земам јас зборот и готово. Во активни подготовки сме, остануваат уште неколку дена до почетокот на Social Innovators Conference. Минатата година одлично помина првото издание, што беше показател дека на вистина треба да смогнеме сили да има и второ. Ова да биде второ и да се стане традиција одржувањето на оваа конференција. Конференцијата е поделена во 3 дела. Првиот дел е во суштина представување на говорници од различни делови на Европа, кои што ќе ги презентираат своите социјални иновации. Форматот е тет говори, инспиративни говори, кои што се надевам дека ќе имаат позитивно влијание врз нашата публика. Вториот дел е панел дискусијата, тука малку повеќе ќе се осврнеме на тоа колку Македонија создава услови, има соодветен екосистем за развој на социјално предприемаштво. Би сакале тука да ги видиме европските пракси, меѓутоа сакаме да видиме и што сме направиле како земја во изминативе неколку години, откако веќе станува актуелно развојот на социјалното предприемаштво во земјава. Би сакале да ги согледаме грешките што се направени во балканските земји и на основа на тоа ние да извлечеме позитивни лекции кои што ќе значат напредок на социјалното предприемаштво и социјалните иновации кај нас. Во третиот дел, за тоа Крис малце повеќе ќе објасни, ќе бидат доделени наградите Social Impact Award. Веќе година дена активно се работи на ова поле. Избрани се 3 најдобри решенија, иновации, кои што се надевам дека ќе имаат значаен импакт во македонското општество. И она што сакам да го нагласаме, ќе имаме и експо на македонски социјални предпријатија. Тоа се организации кои што во рамките на своето делување развиле економски активности, односно се објавиле своите услуги да ги врзат со некаков бизнис, а исто така имаме и бизниси кои што се одлучиле да бидат социјални бизниси. Да, може вака, пред да продолжиме само за останатите сегменти од конференцијата, колку иновациите на иноваторите можат да најдат една практична примена или една имплементација во општествениот систем, кај нас, но и во останатите од каде што ќе имаме иноватори во рамките на оваа конференција? Колку ќе биде импактот голем, зависи од тоа колку општеството е подготвено да ги поддржи тие. Така, и да ги поддржи на некој начин, заради тоа што за да се развие одредена иновација, навистина треба да постои соодветна средина. Мене ми е многу драго низ годиниве наназад, кога ќе прочитам одредени идеи за кои што викаш ова може да направи навистина значајно влијание. Или да замени одредена работа со некоја друга поефикасна, можеби поекономична. Меѓутоа, за жал, уште како општество не сме доволно подготвени да ги препознаеме тие идеи и да ги турнеме тие идеи. Зашто на секој млад човек во ред важно е тој да развие нешто. Меѓутоа, ако екосистемот не е добар, таа идеја нема да може да се развие соодветно. Или да му се поддршка на тој човек, на таа индивидуа, нели? Да, меѓутоа се надевам дека веќе работите почнуваат да се менуваат и публиката веќе препознава што е социјалниот сегмент во развојот на тие бизниси и купувачите се надевам како што веќе е пракса во повеќето
европски земји ќе сака да знаат од каде го купуваат својот производ и што стои за тој производ. Каков е импактот што таа компанија го прави во општеството. А каков е односот на таа компанија кон своите вработени, каков е односот на таа компанија кон нивните добавувачи, каков е синџирот на набавка на одредените делови кои што се нели дел од производот кој што го нуди таа компанија. Ние кажавме дека Кристијан малку повеќе зборел, ама го подзаборавивме. Може да го Сега ќе дојде на ред, ќе ни раскажеш за говорниците. Вака се, многу сме стрекни дека успеавме оваа година на конференцијава да имаме представници од 9 европски земји и плюс Македонија. Минатата колку имаше? Минатата 6. 6 имаше, да, зголемуваме, бројот го зголемуваме. Имаме од цела Европа. Пробавме да искомуницираме и со социјално предпријатие од Америка, меѓутоа кратко беше времето, не успеавме, тоа го оставаме за наредна година. Имаме представници од Англија, Шведска, Полска, Романија, од регионов имаме од Босна, Србија, Албанија, вклучувајќи ја и Македонија, нели. Секој од нив има приказна која што сака да ја представи во краток формат од 15 на минути, кои што апсолутно ќе делуваат инспиративно, да видиме што направиле тие во одредени општествени структури. Во своите земји, претпоставувам, да. така? Некои од нив доаѓаат од многу развиени, некои доаѓаат од дури од помалку развиени од нашите, меѓутоа секој од нив има чиста и кристална идеја, конкретно детектиран проблем кој што сакаат преку нивното работење да го решат. Тоа ние можеме да го направиме и кај нас. Тоа веќе ние го правиме. Затоа веќе имаме и говорник од Македонија кој што е представник на социјално предпријатие, конкретно на ресторанот Фрешис, кој што се типичен пример на социјално предпријатие. Нивната идеја е дека 34% од целиот нивни приход месечно одат во донации за храна за бездомните лица. Детектирал проблем, формирање бизнис, одлична стратегија и тука несомнено доаѓа импактот. Супер. Клементина, вие бевте дел од жирито кое што всушност одлучуваше од сите пријавени идеи или иноватори кои ќе бидат или кои ќе влезат во потесниот круг. Споминавте дека веќе се и трите најдобри нели ги одбравте. Можеме да споделиме со јавноста или тоа ќе биде баш соопштено на конференцијата? Тоа ќе биде соопштено на конференцијата. Добро, вака од прилика колку можеме од околу, какви се идеи годинава пристигна? Дали со оглед на тоа што и минатата нели бевте дел од конференцијата, дали имаме напредок во поглед на тоа, дали луѓето се ослободуваат? Сите имаме идеи, да бидеме јасни, меѓутоа не секој ете во можност или можеби му недостига само доварба за да тоа јавно го истакне, му треба поддршка како што споменавте и вие, да. Како што напоменав, ние во изминативе 3 години прочитав на вистина многу интересни идеи. Проблемот е што не доаѓа до реализација на сите тие идеи. Ми е драго што имаме успешни примери кои што беа наградени со Social Impact Award во изминатите години, како Добра земја, како Фрешис, спомени некој друг, како некој Мој воздух, да, тоа е нели социјална иновација која што навистина направи размрдување во македонското општество. Да, тоа е со оглед на социјалните потреби. Така, во однос на освестувањето на публиката, во каква средина живееш, како воздух дишеш. Кога веќе си освестен, кога имаш што повеќе информации, тогаш и поинакво ти е делувањето. Поинаку реагираш, да. Да. Оваа година, во споредба со минатата година, мислам дека имавме подооформени идеи, подобри тимови кои што ќе ги развиваат идеите. Поголема подготвеност, се гледа дека овие идеи кои што се избрани, кои што ќе бидат наградени, веќе направиле една добра основа, добро тло за да може тоа да се развива како што треба нивната иновација. И се надевам дополнително, значи со поддршка на државата и на целиот систем, овие идеи ќе го направат импактот кој што заслужува да биде постигнат во македонското општество. Им се даваат повеќе можности можеби за реализација на иновациите во останатите земји од
каде што ќе имаме иноватори. Тоа. Значи секако добро е ги чита мислите. Да, веќе сме уиграни. Секако дека да, поддршката би била добре дојдена и од институциите, меѓутоа ние не остануваме тука, ние секако реализираме веќе и други програми. Нашиот протокол Out of Record оди дека добитниците на Social Impact Award наградите ќе изградат своите предпријатија, ние ќе им помогнеме да ги внесеме во другата програма, Investment Ready програма, која што е малце понапредна програма. Сега месецов испративме уште 2 нови бизниси од Македонија кои што ќе опратат акселерацијскиот процес во Виена, Balkan Chill и Magical Education. И не смее да престане процесот до одредено ниво. Не е поентата само да ги наградиме, да, е стимулација, меѓутоа на тие млади луѓе им треба, тие се млади тимови, некои од нив дури нема никакво искуство во претприемништво, а камоли во социјално претприемништво. Ние сме тука со менторирање, со одредени програми да ги изградиме нивните капацитети и секако со тоа да ги направиме поинтересни и за настрански пазари. Многу често од нив имаат потенцијал да се изградат и да се расшират и на странски пазари надвор од Македонија. Кристијан, колку време е потребно за идејата која што ќе дојде до вас да се развие целосно под раководство или ваше менторство на сите во тимот? Да, во принцип од прилика грубо кажано. Да, видите, во принцип нема некоја формула колку време. Многу зависи тука тимот, екипата кои што го работаат тоа. Многу сум среќен дека сигурно и Климентина препозна дека од финалистите на Social Impact Award сите беа орни дека сакаат нешто да направат од својата идеја. Такви тимови сакаме да гледаме и тоа го вреднуваме кај нив, бидејќи резултатот доаѓа многу поскоро. Што се однесува до нашиот дел од припремата, да кажам, од нивното билдање на нивните капацитети, конкретно за Investment Ready програмата трае од 4 до 6 месеци. Забрзана акселерација е тоа, детектирање на слабите делови од нивната поставеност на бизнисот и нормално и на социјалната компонента. Обострана работа е, многу труд вложување, но сепак најголемиот товар го сносат тимовите и на некој начин и кроз овие акселерации и менторства на крајот на криштата се прават и одредени селекции кој е спремен да оди понатаму, а кој е едноставно му треба апсолутно уште некои други. Кои се критериумите за да се процени една иновација, дали е успешна или пак можеби не е доволно практична во општеството? Дали поддршката, начинот на кој што ќе се имплементира, потребата на граѓаните, на целото општество или пак нешто друго? Постојат начини како се мери импактот. За жал, ние уште во Македонија немаме развиено индикатори, заради тоа што тие индикатори се развиваат не само согласно некои правила кои што постојат генерално, туку треба да се прилагодат и на контекстот во кој што живееме. Паблик развива индикатори за мерење на импактот, на влијанието на здруженијата на граѓани. И нашиот следен чекор е развивање индикатори за мерење на импактот на социјалните предпријатија, а во иднина, значи, би отишле и чекор понатаму мерење на импактот на компаниите, зашто и секоја компанија има обврска, без разлика што е традиционална компанија, не е социјално предпријатие, да направи некакво позитивно влијание во општеството. Значи, во следниот период, како што ќе се развиваат социјалните бизниси, ќе се развива и методологијата за мерење на импактот што тие го прават во општеството. Би се надоврзал само на кратко, бидејќи во принцип треба и секое предпријатие да има своја како да го мери импактот кој што го остварува. Како за симулација, ќе кажам, едно од социјалните предпријатија Macedonian Honey, кои што се едни од учесниците во Investment Ready програмата. Наведом изгледа дека произведуваат мед и го продаваат, меѓутоа тие имаат цела стратегија зошто тоа го прават. Значи, зголемување на популацијата на пчели и намалување на CO2. За сето тоа си постојат индикатори и постои начин како да го измерат нивниот импакт. Во светот постојат една нова категорија на импакт инвеститори, кои што ние предпријатијата наши ги спремаме за да добијат можност пред нив да ја презентираат својата идеја за во иднина да добијат одредена инвестиција. Тие покрај финансискиот дел од договорот стои стрикно дека
кој импакт треба да се изврши во одреден временски период. И мора да постои мерна единица како ќе го видиме тој импакт. Да, генерално со развивање на одредени методологии, меѓутоа и секое предпријатие мора да има свој алгоритам и начин како ќе го мери импактот. Само накусо Климентина, бидејќи асоциацијата Паблик е задолжена и за издавање на лице в лице, непознат магазин. Новиот број ќе биде промовиран исто така во рамки на конференцијата. Накусо што носи можеби новиот број, па во некоја друга прилика ќе раскажеме и многу подетално за лице в лице. Да, и минатата година и ова имаме промоција на ново издание на лице в лице во рамки на конференцијата. Некако ни се вклопува она што е цел на конференцијата и она што е цел на лице в лице, имаат некоја заедничка нишка и минатата година и ова го ставивме акцентот на овие изданија на социјалните иновации. Во овој број на лице в лице има еден добар пакет на текстови насочени кон антиконсумеризам. Тоа е нешто што ми остави впечаток, дури го редактирав списанието и се надевам дека ќе биде одлично четиво за нашата публика. Во овој број направивме една мала устапка, обично секогаш е врзана темата со насловната страница, бидејќи го обележавме 5-годишниот јубилеј, сега ќе понудиме една таква насловница во која што ќе биде потенциран моментот на растот на продавачите, на она што тие го направија во изминатите 5 години, зашто да се развива социјално предпријатие за работна интеграција навистина е предизвик во македонско општество и она што се постигна во ова полудецениско работење покажа дека навистина можеме ако имаме јасна цел и ако знаеме што сакаме да постигнеме. Резултатот е веќе околу 100 лица поминале низ програмата на лице в лице. Во моментов се 32 продавачи, 7-8 се веќе вработени во македонски компании. Поголемиот дел се од тие што беа младенци од улици се вратени во образовниот систем и тоа е веќе еден добар показател дека сте на правиот пат. Така. Тоа значи како што созрева и се оформува едно лице после 5-та година, така и вашето списание се созрева и се оформува после 5 години. Се надевам дека веќе препознатливо, дека луѓето знаат што е уличен печат, дека знаат што е лице в лице, дека не го купуваме само за да им помагаме на лицата кои што го продаваат, го купуваме и за да си помогнеме себе си, зашто навистина ни е важно да бидеме изложени на таква содржина, за ние како поединци да растеме и да ја сваќаме својата улога во општеството. Ви благодариме за гостувањето во утро. Многу успех на конференцијата на 2 октомври и да бидат јубилејни овие конференции, да ги правите уште долги години. Далеко поуспешна за разлика од минатата. Да, фала многу на поканата. Јас само уште една минута ќе ви одзема од времето. Не, ми беше стварно кратко минатиот пат, поише време ми оставивте. Сакам да кажам дека деновите на 2 октомври во текот на конференцијата ќе имаме гости од GSEN, тоа е Global Social Entrepreneurship Network. Тоа е глобална мрежа за социјални предприемачи кои што одлучија оваа година својата конференција да имаат во Скопје, во склоп и како дел од Social Innovators Conference. Така да сигурно тие денови во Скопје ќе биде буквално центарот на социјалното предприемништво, бидејќи ваква конференција и ваков склоп не постојат реално, не сме нескромни, меѓутоа стварно не постојат. Секој кој што има некаква идеја, некаква, не знам, енергија да направи одредена промена во општеството во кое што живее, би го повикал на нашата Facebook страна Social Impact Lab. Има настан, ивент, кај што можат да добијат повеќе информации како можат да присуствуваат на конференцијата. Директорката на GSEN мрежата ќе биде и во рамки на панелот, Кристина Тора. Се надевам дека ќе добиеме драгоценно споделено искуство од нејзина страна, а исто во рамки на панелот е и Тадеј Слапник, државен секретар на владата во Словенија, кој што е заслужен за развојот на социјалното предприемаштво во таа земја. Уште неколку причини плюс зошто треба да
бидеме дел Крис, немаме Јас се веќе надевам време. дека ќе дојдете. Да. Да, ви благодариме многу. Ние продолжуваме со сите останати содржини. Се разбира, останете на Телма.